Вечерта на 4 јуни 1965 година, старото прилепско кино на Ѓоре Напе било преполно. Тогашните 226 седишта биле премалку за публиката што чекала уште од попладнето. Оваа прва средба на професионалните театри од Социјалистичка Република Македонија во еден чернодрински го втемелува најзначајниот македонски театарски фестивал на иницијатива на Здружението на драмските уметници од СРМ Скопје. Од вкупно осум претстави, шест биле во официјалната селекција на театрите од Прилеп, Струмица, Куманово, Титов, Велес, Штип и Битола, а две претстави на тогашниот Малцински театар од Скопје биле гостински. Веќе следната година фестивалот се преименувал во Театарски игри Војдан Чернодрински. Албанската драма и турската драма влегле во натпреварувачката програма. Повеќе од половина век подоцна, фестивалот останува да биде клучен настан во Прилеп. 58-иот фестивал ќе се случува од 7 до 14 јуни 2024 година.